Почитувани пријатели, почитувани граѓани, денес е последниот ден од кампањата за претседателски избори. Ден кој сепак го означува крајот на политичкиот ангажман на партиите и нивните кандидати. Од денес започнува интензивната работа на СДСМ во ангажманот за просперитет и посветла иднина на граѓаните на Република Македонија. Доказ дека е така е огромната поддршка што ја доби кандидатот за претседател на Република Македонија, господинот Стево Пендаровски, поддршка која потврдува дека на оваа земја и е потребен токму човек како Стево, човек кој докажа дека Македонија навистина заслужува претседател. Вистинските вредности нашиот народ секогаш знаел да ги забележи и затоа не се сомневаме во изборот што секој од нас во недела на 13 април ќе го направи. Изборот за Стево Пендаровски подреден број 3 на избирачкото ливче значи заокружување за претседател кој ќе ги брани државните интереси, а не партиските, како што досега го правеше актуелниот претседател. Претседател кој ќе ги решава проблемите на граѓаните, а не да бега и да се крие од нив. Претседател кој ќе обединува, а не да ги дели луѓето на партиски послушници и неподобни граѓани. Претседател кој ќе дели правда, еднаквост, ќе се бори против сиромаштијата. Претседател, чувар на Уставот на Република Македонија. Претседател кој ќе биде столб на мирот и стабилноста на земјата. Претседател кој нема да биде восочна фигура и послушник на власта, туку пред се човек кој ќе создава поволен амбиент во градењето подобар живот за сите, а не само за поединци. Затоа, почитувани, овие избори се важни, дури поважни и од парламентарните. Во недела, сите ние ќе дадеме смерница по кој пат треба да зачекори Македонија. Почитувани пријатели, гласањето во недела е гласање за вашата судбина. Тоа е иднината за сите нас. Дали ќе чекориме како досега во нашите животи со делби на мои и твои, ваши и наши? Дали ќе живееме и понатаму со омрази и страови, или конечно ќе ставиме крај на ненародноста која не отуѓува едни од други? Сепак, конечно, да речеме доста е, самите одлучуваме за нашето утре. Затоа СДСМ настапува со нови лица, политичари кои произлегуваат од самиот народ, а не со кормилари кои го водат бродот по желба на своите интереси. Новиот почеток за нас значи нова страница во македонската политика, која ќе докаже дека вистинскиот репрезент на народот е самиот народ. И покрај тоа што во недела, можеби повторно ќе се соочите со манипулации, поткупи, обидувања, сепак, запамтете, најголемо право за одлука за вашата иднина го имате само вие. Само вашиот глас одлучува како ќе продолжите да живеете, како ќе продолжи да чекори понатаму Македонија. Затоа ве повикуваме во недела, на 13 април, да не се плашите, туку слободно да излезете и да го остварите вашето граѓанско право. Заокружувањето на бројот 3 за Стево Пендаровски не значи само победа за него, туку победа за сите нас, победа за Македонија. Благодарам.